Почитувани, добар ден. Гостин во неделното интервју на Радио Слободна Европа е господин Кирил Барбареев, професор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Господин Барбареев, Министерството за образование и наука најави целосни промени во образованието од градинка до универзитет. Подготвена е нова стратегија за образование 2026-2032 година, најавени се и нови закони во високото образование. Дали повторно се потребни промени во образованието и во која насока? Да, како што напоменавте, започнати се сериозни процеси, се носи нова стратегија согласно фазата на која што на моменталната и поминува на некој начин периодот и започнува една нова фаза на нова стратегија со која што 2026-2032 ми се чини се подготвува еден нов концепт на она што всушност треба да представува воспитно образовен систем, почнувајќи од предучилишното, основното, средното и високото образование. И мислам дека тоа е добар процес кој што е започнат, затоа што внатре многу елементи кои што постоја до сега, кои што беа евидентирани како точки кои што се бара посериозен пристап, фокус на решавање, мислам дека со оваа стратегија има шанси да се создаде еден сосема поинаков воспитно образовен систем кој што е потребен на нашето општество. Секоја нова власт излегува со нова идеја или со нов концепт за образованието, но на крај нашите ученици пак покажуваат слаби резултати на меѓународни тестирања. Каде лежи проблемот? Проблемот не е еден од каде што доаѓа ова клучната поента зошто нашите ученици се со толку слаби резултати и зошто имаме таква функционална неписменост. Постојат повеќе фактори и тоа не е само поврзано со нови концепции или со реформи, туку со култура на континуитет на споделена одговорност. Значи, во ова новата стратегија која што е ставена во фаза на расправа и во која што може да се коментира, постојат многу точки на кои што е евидентирано каде се слабите страни. Има една точка која што е многу искрена, а тоа е дека во долг временски период не постои политичка волја за одредени прашања кои што треба да се решаваат. Една од најголемите проблеми во нашиот воспитно образовен систем за резултатите на учениците е пристапот на работа. Ние имаме клучен момент, учење на памет, и вториот момент кој што е поврзан со првиот е поврзување на информации. Тоа е момент кој што се одразува почнувајќи од предучилишното образование, во основното образование, во средното образование и продолжува на универзитет. 75% од децата во предучилишно образование не се подготвени за старт во основно образование. Тоа кажува дека нашата тенденција треба да биде силна промена во делот на пристапот на работа со учениците, бидејќи профилот на младиот човек е многу променет, а профилот на институциите пребавно се менува. Од кај треба да почнат тие промени? Дали од Министерството или од самите наставници во училиштето? Според мене тие процеси треба да почнат паралелно. Значи, како што започнува Министерството со создавање на нова стратегија, сега мора точно да почне да се разговара со тоа како ќе се менува пристапот на едукација на идните наставници. Тоа кажува фокус на високото образование. Како високото образование ќе се менува во следните 5 до 6 години за реализација на она кое што всушност треба да биде реализација на стратегијата. Тоа кажува дека ако во претходната и предходната стратегија имало дека треба да се менуваат наставните програми, дека треба да се подобруваат методите на работа, дека треба да се осовременува процесот. Колку е тоа постигнато во овие 10 до 15 години од претходните стратегии? Кај кого е лоцирана одговорноста? Кои се причините за ова состојба до која што е доведено образованието? Клучниот момент кој што треба според мене да го направи државата е да дефинира стандард. Што е воспитувач во предучилишно воспитание и образование, што е наставник во оделенска настава, кој е стандардот за предметниот наставник, кој е стандардот за универзитетскиот професор. Бидејќи наставникот е репрезентот на културата во кој што понатака започнува се во општеството. Верувајте дека доаѓа процес во кој што педагогијата или начинот на воспитување и образование станува клучниот момент во кој што ќе создаваме генерации кои што
ќе сакат да останат во општеството. Ние мораме тука да работиме многу, а не да се жалиме, да се напаѓаме, да се разочаруваме и на крај да создаваме генерации кои што се конфузни или да чекаме генерации кои што ќе заминуваат од општеството после завршување или веќе пред завршување на основното образование. Кој е вашиот впечаток? Има ли расположение да се сменат тие стандарди по кои се вработуваат наставниците во училиштата? Овие процеси... Затоа што знаеме какви се вработувањата сега. Така е. Значи, овие процеси кои што се започнати многу зависи од тоа каква интонација ќе даде Министерството и каква интонација ќе даде државата. Клучниот момент кој што таа треба да го направи е да направи концентрација на квалитетот на луѓето кои што знаат како тоа се прави. Значи, нам ни недостигаат квалитетни луѓе кои што ќе ги креираат фокусот и профилот на институциите, ќе ги креираат и ќе ги решаваат овие проблеми кои што не се едноставни. Реалноста е многу сложена, средината е многу променета во овие 30 на години наспрема она што било средина пред 30 или 40 години. Значи, процесот на глобализација, на дигитализација и на поиндивидуализиран свет создава нови генерации кои што барат сосема поинаков фокус на педагошки пристап. Моето видување е дека можеби институцијата која што има најголем интегритет во делот на стручната институција, тоа е Македонската академија на науки и уметности. Тоа е највисоката научна и духовна институција во државата. Според мене таа треба да биде предводникот на она кое што треба да го стабилизира и да му даде континуитет на високото образование и на науката. Тука всушност се поставува прашањето високо профилирани личности кои што се многу истакнати во својата професија, кои што имаат мрежа со меѓународни заедници, со меѓународни универзитети, треба да биде институцијата која што ќе го стабилизира системот, ќе даде еден фокус на сите внатре кои што сме вработени по универзитетите, по факултетите, во кои што тимски ќе се стабилизираат одредени подрачја. Тоа кажува мултидисциплинарни пристапи, можеби одредени студиски програми ќе се спојуваат. Тоа кажува дека можеби одредени факултети ќе имаат многу подлабока соработка, поинаков концепт на финансирање. Вие морате да направите систем на мотивација во која што универзитетите, факултетите ќе светат навечер. Вие таму треба да направите компетитивноста на надпреварувачкиот дух од каде што ќе идат идеите, од каде што ќе се надпреваруваат професорите во делот на проектите кои што треба да ги добиваат од државата, каде што ќе има процес да се докаже професорот во општеството врз основа на вистински критериуми, на критериуми во кои што тие што знаат тоа како да го прават, ќе бидат промовирани во општеството како модели на вистински вредности. Дали е тоа лесно? Не е лесно. Ако не се случи таков ангажман, стравувате ли дека и новата стратегија може да пропадне? Сигурно. Или да остане само букви на хартија? Мојот впечаток е дека новата стратегија сега треба точно да ги дисперзира согласно акционите планови кои што се ставени внатре, да ја лоцира одговорноста на секоја институција, па дури и на секој поединец внатре. Значи сега јас како човек кој што доаѓам од факултетите за образование на воспитувачи и наставници, треба преку стратегијата да добиам таква мотивација во која што ќе знам дека за 1 до 2 години ќе добиам опрема и ќе добиам ресурси на факултетот. Дека за 3 или 4 години на идното тестирање на учениците по PISA, по PIRLS, по TIMSS, по било кој, методите на кои што јас предавам треба да дадат резултати на наставниците кои што предаваат во училиште, односно на сите ние што работиме во високото образование. И тука одговорноста на резултатите не се само на основното образование, одговорноста е на сите во општеството, затоа што сме сите ние поврзани едни со други. Така да тука треба да се даде, но не интонација на казна, не интонација на притисок, туку една атмосфера на мотивација, на доверба и на култура на споделена одговорност во решавањето на предизвиците со кои што треба да се соочуваме. Како професор, ако треба да му ставите оценка на високото образование денес во Северна Македонија, која оценка би му ја дале? Видете, контекстот е различен. Вие имате ситуации во кои што на одредени катедри, на одредени факултети, на одредени делови од институцијата имате брилјантни примери. Имате ситуации на кои што треба многу да се работи. Има ситуации кои што треба да се минуваат, ситуации во кои што треба да се соочуваме со тие проблеми со кои што се соочуваме. Нашиот систем и не е толку лош колку што е лошо или преслабо организиран и мотивиран внатре. Затоа што вие ако ги прашате
професорите кои што добиваат проекти, работат во многу меѓународни и размени со своји колеги. Ќе видите одлични примери на идеи во овие 20-на, 30-на години. Ќе видите средношколци кои освојуваат олимписки медали. Тие соработуваат едни со други. Но системот генерално кој ќе го земате, тој всушност е преслаб за она кое што треба да биде високо образование во времето и просторот во кој што живееме. И која би била генералната оценка тогаш? Па не знам кој е вашето очекување, дали мислите дека треба да биде тоа оценка од 5 до 10 кој што треба да му се даде на системот. Јас верувам дека нашиот систем има капацитет, има потенцијал да ги надмине резултатите и тоа е сигурно позитивна оценка. Колку државата вложува во образованието и колку парите се камен околу вратот на реформите во овој сектор? Според мене, можеби клучниот момент во оваа стратегија, која што е се уште веројатно во фаза на коментари, на изнесување на стручната јавност, моето мислење е дека факултетите кои што образуваат наставници треба да се издвојат како посебни институции. И тоа кажува еден силен фокус во следните 3 до 4 години на тие институции, за кои што сметам лично дека може да бидат клучниот двигател на промените во општеството. Бидејќи и свеста во општеството е прашање на општествени норми. Наставничката професија треба да биде толку општествено и економски профилирана во следните 5 до 10 години, кој што треба да биде основата и двигателот на промена на се во општеството. Тоа кажува и сите ние кои што работиме во делот на педагошките науки, на образовните науки. Треба да го разнишаме чамецот на она кој што представува нови пристапи на комуникација и интеракција со децата. Клучниот момент според мене во делот на наставата е процесот на интеракција, тоа е контактот. Детето го гледа општеството во делот на денот додека е во училиште, во делот на училницата. И тука фалат такви процеси во кои што делот на образованието ќе се фокусира не само на што представува настава од 4 до 5 часа, туку дали треба да се подржи начин на кој што младите луѓе во делот на нивното воспитување и образование во тие 10 на 14 години во основното и средното образование ќе бидат поврзани многу со отворени училишта како што се летни школи, зимски школи. Поставете го прашањето, каде младите луѓе сега во текот на зимскиот распуст ќе го поминат времето во помалите средини? Кое е местото кое што го организира воспитно-образовниот систем? Кое училиште има програма за време на зимскиот распуст, за време на летниот распуст? Замислете колку зимски центри имаме во кои што сега може да бидат децата ангажирани преку одредени проектни активности. Колку природни центри имаме во кои што може да бидат децата ангажирани. Во сегашната состојба, дали основните и средните училишта се подготвени да влезат во предизвиците на новото време, како што е, например, дигитализација и вештачка интелигенција во училиштето? Да, тоа многу се зборува и мислам дека е многу важно. Тоа станува една тема која што станува предизвик на целото општество, но пак е тоа поврзано со начинот на поддршка и инвестирање во создавање на капацитет на институциите на училиштата. Ви имате создавање на ресурси за дигитализација уште пред 15 години во стратегиите. Па денес се уште училиштата, можеби повеќе од 50 до 60% од училиштата не се опремени со опрема. Значи за тоа треба хардвер на училиштето, треба софтвер, треба одржување, тоа не е толку ефтина работа. Во една посета на реформата на образовниот систем во Турција, тие направиле вака. Создале стандард што е тоа една училница во 21. век од аспект на дигитализација, од аспект на пренесување на знаење. Таа училница треба да биде стандард на било кое место во државата. И она што ќе биде во центарот во Скопје и она што ќе биде во било која точка во Македонија. Таква поддршка треба да се даде во моментот, со која динамика веројатно тука треба да одлучат финансиите на владата и на министерството, но тоа мора да се решава брзо, бидејќи таа тема станува момент во кој што може да го направи јазот помеѓу генерациите и општеството. Според вас, колку универзитети реално и требаат на државата? Ако секој трети магистер на науки, зошто добар дел од нашите студенти кога ќе излезат од факултетите не се компетентни на пазарот на трудот? Некаде 2005 година Македонија имала 4 или 5 универзитети. Денес има 17 или
18. Тоа кажува дека 3 или 4 пати се зголемил бројот на високообразовани институции, а некаде 15% се зголемил бројот на студенти. И сега се поставува прашањето врз која визија во овие 20 години или 25 години е правена таа мрежа. Затоа споменав дека тука треба да се направи една таква ситуација во која што институција како Македонската академија на науки и уметности ќе ја даде визијата за високото образование и науката во Македонија, бидејќи било кое сега решение ќе понесе жртва. Носењето на жртва, веројатно политиката ќе калкулира како тоа ќе се одрази на нејзиниот имидж. И тука треба многу сериозен пристап во делот на она како одредени институции кои што ќе се создадени во одредени региони треба да може би се намали бројот на студиски програми, да се намали бројот на факултети, може би да се вмрежат некои институции. Ви имате студиски програми на педагогија и на информатика кои што не соработуваат во време на 21 века, зборуваме за дигитализација, зборуваме за компјутер за секое дете, не знам, таблет за секое дете. Тоа прашање може би треба да започне со едно прашање кое што треба да си го поставиме самите ние себе во државата, луѓето кои што ќе ги прават реформите за високото образование. А тоа е дали еден студент или еден средношколец кој што завршил во Словенија, во Австрија, во Германија, сака да дојде да студира на универзитет во Македонија. И кога ќе одговориме на тоа прашање, зошто да и зошто не, ќе дојдеме до одговорот какви реформи ние треба да направиме. Бидејќи зошто еден млад човек сака да студира денес во Словенија? Зошто таа земја дава стипендии? Зошто презема 2000, 3000, 5000 млади луѓе од овде и создава една средина во која што се бори за знаењето на тие млади луѓе? Знаете зошто? Затоа што еден млад човек во Македонија се соочува со предизвикот, ако си добар, ако си талентиран, ако си вреден, ако си трудолюбив, со што се соочува тој млад човек? Се соочува дека неговото знаење не го препознава средината. Неговото знаење средината во изминатите 20 години создало таков амбиент во кој што за да успееш треба некој друг да ја заврши твојата работа, да фатиш врски, да реши, не знам, политиката да те вработи, а тоа колку вредеш ти, многу малку ги интересира во општеството. Како гледате на најавите од Министерството за образование и наука дека универзитетите со подобри резултати ќе добиваат поголем буџет од државата? Јас на тоа гледам позитивно. Ја зависи, не го знам целиот концепт. Но такви примери во светот има и со училиштата. Училиштата кои што вадат подобри резултати, поинаку се третирани во делот на општеството со финансирање, родителите сакат повеќе да ги запишуваат учениците таму, таму расте повеќе квалитетот на она што представува продажба на стан, кој што луѓе сакат да живеат околу таа средина постимулативна. Така да тие прашања веројатно се прашања во кои што некој размислувал, анализирал. Јас имам проактивен став во делот на тоа мислење, бидејќи ние не треба да забораваме дека еден поголем период во нашето општество ние немаме таков компетитивен и надпреварувачки карактер помеѓу себе во делот да бидеме поиновативни со некакви идеи. Вие погледнете енергијата во нашето општество кога во текот на летниот период доаѓаат музички групи од регионот, од странство, нели? И ние собереме стотици, 200 илјади евра за одредени активности, проекти кои што траат 1 или 2 дена, а нема таков фокус и енергија да се подобри образованието во сопствената средина. Господин Барбариев, ви благодарам за разговорот. Ми беше чест. Почитувани, го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.